ограбена држава. Дрин Ахмети добивал милионски тендери, иако го оштетил буџетот и владата на СДС и ДУИ требало да му ја одземе лиценцата. Дрин Ахмети преку Еверест ДЖД со која експлоатирал минерални суровини повеќе од колку што пријавил и платил на државата, наместо да се соочи со санкција и одземена дозвола, под закрила на Министерството за економија на Крешник Бектеши, продолжил да работи. И како таков, на ниже милионски тендери. Затоа што Бектеши не му е одзел концесијата на Дрин Ахмети, иако требал и морал. Тој сепак продолжил да работи и како таков добивал тендери. Имено, фирмата се јавува како носител на договори за јавни набавки во државните институции АДСМ со вкупен износ од 7 милиони 670 илјади денари со вклучен ДДВ и договор за јавна набавка кај комуналното јавно предпријатие Водовод и канализација Прилеп во вкупен износ од 944 илјади денари со вклучен ДДВ. Над 8,5 милиони денари се тендерите кои ги добила фирмата на Ахмети, а на кои немало да учествува ако владата на СДС и ДУИ и Крешник Бектеши постапеле по закон. Власта на СДС и ДУИ и нивните луѓе во Министерството за економија знаеле дека концесионерот не доставувал геодетски елаборати со пресметка на откопаните количини на минерални суровини, предвидена во членот Законот за минерални суровини. Како и дека не вршел исплата на концесиските надоместоци утврдени со склучениот договор. И покрај тоа, му овозможиле на фирмата на Ахмети да ги користи придобивките од концесијата и непречено да остварува приходи. Вака изгледа институциите кои не работат за граѓаните, туку за елитите на власт. Ова време заврши, затоа се се погласни во лагите и клеветите и СДС и ДУИ. Но колку и да лажат и клеветат, мора да знаат дека одговорноста за секоја нерегуларност која ја направиле доаѓа. Ви благодарам. Прашања? Ви благодарам.